Биткоин ја допре цената од околу 101.000 и тоа додека акциите и златото растеа, што е необично за крипто пазарот. Иако акциите и златото бележат раст, биткоин продолжи да паѓа. Ова покажува дека биткоин повеќе не се движи секогаш паралелно со другите пазари и понекогаш се однесува како ризичен асет, чувствителен на глобалните финансиски случувања. Инвеститорите треба да обрнат внимание на клучните нивоа на поддршка и отпор. Ако падот продолжи, поддршката околу 98.000 долари ќе биде критична. Но ако акциите и златото продолжат да растат и ситуацијата со владиниот застој се реши, биткоин може да добие нов импулс. Дополнително, оваа нагласува важноста на разновидните стратегии. Не се препорачува да се држи само на еден сигнал или тренд, поради тоа што крипто пазарот сега е подложен на комбинации од технички, макроекономски и политички фактори кои може да ја менуваат цената брзо. Падот на биткоин, додека другите пазари растат, е јасен сигнал дека инвеститорите треба да бидат претпазливи. Пазарот се менува и сега бара стратешко следење на сите движења за да се донесат паметни одлуки.